И до стипендиите ли ви дојде, сакаме бесплатни студии, беа само дел од транспарентите на студентите кои денеска излегува на протест пред Министерството за образование и наука поради доцнењето на стипендиите. Но додека тие беа на протест, од влада информираа дека стипендиите се веќе исплатени. Студентите велат дека Министерството за образование и наука ги занемарило, бидејќи како што додаваат, токму на денот на протестот им ги исплаќа стипендиите, а тоа требало да го прави секој месец. Меѓу другото, побараа инвестиции во студентските домови, бидејќи како што се жалат, функционираат во бедни услови. Министри ка Питер Дидене фундин кури ка пар че ни нумен и мази студентве до те протестојн, едхе камендуар че дуке и пагуар Дидене фунди до те че цохет студентве да нук до те протестојн. Сај паркет, чфар на ка бар Министрија Арсими Дерисот, гати ка тре муа и цили јоште вануар пагеј сај бурсес пар неј студентет, ka një lloj tjetër e cila është shujta e studentëve e cila nuk po paguhet dhe nuk po rimbursohet në formën e duhur. Ministri vete po hoj dhe premtoj atë që do ta e paguaj për një herë në javë do lëshojmë të hollat, mirë po ende vazhdon forma e vjetër rimbursimit e cila është qesharake me nga 120 denar në ditë. Ресорниот министер Јетон Шакири изјави дека со новиот буџет за 2024 година се исплатени стипендиите за претходните месеци. Во однос на реновирањето на студентските, рече дека ќе достави барање до општината, центар со цел добивање правосилна одлука за градење. Што се реализираше во влада во однос на реконструкција на студентските домови, по моје барање како министер после подпишување на договорот, имавме редовна комуникација во тој состанок каде што има повеќе представници од повеќе универзитети и дискусијата за плаќање на стипендиите за ова што денеска студентите ги добија во тој период, јас како министер им ги образложив сите законски временски рокови како треба да се заврши исплата и тоа што го кажа во тој состанок вие можете и да ги проведете тие информации кај председател на студентското собрание на УКИМ, дека најбрзен можен рок во крајот на јануари и почетокот на февруари за претходните стипендии ќе бидат исплатени. Организаторот на протестот е Универзитетското студентско собрание на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје, со поддршка на студенти од Универзитетите Мајка Тереза, Гоце Делчев, ФОН, Американ Коледж. На протестот му се приклучи и неформалната организација Студентски отпор.